Добре дојдовте во 10-та епизода на емисијата Студентски пулс. Се надевам дека идва и чекате да излезе новата епизода, а јас идва и чекам да седнам тука и да поразговарам со вас и со гостите кои што ќе ми бидат во емисија. За денеска имаме еден гостин, но ќе се навратам. Знаете, температурите се намалуваат, но мене ми е мило што публиката на Студентски пулс од ден во ден се зголемува. Студентски пулс е поддржана од Шпарка се банка и пакетот за млади Вајбон, кој што секогаш е тука да ги поддржи младите во остварување на нивните соништа. Па така, со наменскиот кредит на Вајбон, каде што имате најмала каматна стапка од 2,99%, со можност да земете средства до дури 500.000 денари со отплата на 60 месеци. Со овој кредит всушност вие младите може да ги остварите вашите соништа. Да вложите во вашето образование, да запишете некој курс што од секогаш сте сакале да го запишете, да уплатите за возачки испит, да одите на апсолвентски екскурзии, па дури и за work and travel програми. Надоврзувајќи се на можностите, денеска ми е чест да го представам мојот гостин, кој што 20 години активно работи и пружа можности на младите. Тој е Митко Пиштолов, кој што е раководител на компонентата за развој на вештини во рамките на активноста на USAID за млади кои активно создаваат можности. Здраво, Митко, како си? Здраво теја, супер сум. Фала ви на покана. Благодарам што дојда и ќе се дружиме денеска и ќе позборуваме за можностите на младите кои што самата активност на USAID ги овозможува. Најпрвин, еве ќе те прашам каква е активноста на USAID за млади кои активно создаваат можности. Како што кажав, фала ти за покана. Најпрво сакам да ја објаснам активноста. Активноста на USAID за млади кои активно создаваат можности е 5-годишна програма, која што е поддржана од страна на USAID Северна Македонија и ја имплементира американска невладина организација која што е насловена Improving Economies for Stronger Communities. Имаме локални партнери, тоа ни се Seed Hub и Младински образовен форум. И функционираме на два начини. Првиот начин е преку давање или овозможување на грантови. Тие грантови се наменети за младински организации, за компании и за тренинг провайдери, сите кои што имаат некаква идеја, план, проект кој што може да го реализираат за доброто на младите, ние ги поддржуваме. И вториот начин на работа е преку директни интервенции или ги користиме оние можности кои што постојат на пазарот и секаде онаму кај што има потреба да се реагира, дали тоа било со обука, дали тоа било со хакатон, дали тоа било со некаква интервенција на која што ќе има возможност на младите да дојдат до пракса, до вработување, до стекнување на некакви нови вештини, ние ја користиме таа прилика. Генерално тие се двата принципи на работа. Дополнително не функционираме сами. Идејата на проектот е да се вмрежат сите партнери кои што работат со младите. Тука ќе ги спомнам Универзитетско студентско собрание, кој веќе 2 години соработуваме со нив. Ќе го спомнам УКИМ, кариерниот центар на УКИМ, ќе го спомнам УГД или Универзитетот Гоце Делчев Штип. Ќе спомнам компании, ќе кажам дека соработуваме со голем број на тренинг провайдери кои што се во Македонија, се со цел да соработуваме сите заедно за младите, со младите. Некоја си наша мантра е дека се што правиме треба да правиме заедно со младите, затоа што многу ретко приватниот сектор или образовните институции се впуштаат во таа можност да им дадат прилика на младите. Па си рековме зошто ние да не бидеме тие кои што ќе им овозможиме било каква прилика на младите. Генерално така функционира нашата активност. Така, многу ми е мило што вака објасни, за да младите знаат што всушност е самата активност на USAID за млади кои активно создаваат можности. Кои вештини сакаат младите денеска да ги добијат? Дали се тоа некои вештини кои понатаму лично сакаат да ги имаат за себе или стекнуваат стриктно вештини кои понатаму може им ги бараат самите компании за да можат да стапат во работен однос? Мислам дека лани, при крајот на годината, направивме едно истражување, опфативме 1500 или 2000 млади од цела земја и ги прашавме какви вештини мислите дека ви се потребни за да дојдете во ситуација да дојдете на пракса или да влезете во компанија како вработување. Најголем дел од нив се изјаснија дека им се потребни меки вештини, од типот на јавно говорење, од типот на презентацијски вештини и така натаму. И затоа и ние се фокусираме да организираме што е можно повеќе такви обуки
Исто така спомнаа младите дека сакаат да бидат дел од стартап екосистемот, дека имаат своји идеи, сакаат да влезат во тој круг, во тој циклус, да се формираат своја компанија, да изврлат некаков продукт, дали е тоа дигитален продукт или не. И пак ќе кажам дека затоа согласно тие информации ние се фокусираме да им го овозможиме тоа на младите, но од друга страна сме должни како активност да го следиме и приватниот сектор. Приватниот сектор раскажува друга приказна. Иако не е голема разликата помеѓу тоа што го сакаат младите и тоа што го бараат компаниите, трендот постојано се менува. Например, компаниите бараат млади кои што знаат да решаваат проблеми, кои што се храбри. Или ја имате онаа техничка вештина која што ја сте стекнале на факултет, се вработувате, сега работодавецот вели: "Океј, супер, ти имаш една техничка вештина, ама ми треба да бидеш храбар. Ми треба да знаеш дека има проблем, да не бараш начини како да го избегнеш проблем, туку да се фрлиш во оган и да работиш на решавање на проблемот." Troubleshooting го вела тоа компаниите. И мислам дека таа разлика помеѓу тие вештини не е толку голема, но сепак наша работа како активност е да се обидеме да ја намалиме таа разлика. И уште една работа само ќе спомнам, економскиот графикон на LinkedIn, тоа е некое ново издание кое што постојано го пратам и го читам и најмногу се фокусира на американските трендови на вештини кај младите. Вели дека постојано вештините се менуваат, но има една константа, а тоа е дека вештачката интелигенција се повеќе и повеќе се привејува во сите вештини, без разлика која вештина сега ќе биде помодерна, ќе биде нова, потренди, и кај компаниите и кај младите, тоа е една константа која што во последните година-две упорно се повторува. Знаеш, имаш некакви, не знам, маркетинг вештини, ама мора да ги надополниш со вештачка интелигенција. Имаш некаква друга техничка способност, мора да ја надополниш. Дали тоа е нужно да се надополни со вештачката интелигенција или тоа самите млади си го надополнуваат како ова ми е и не можам ова да го сработам, па сега ќе земам малце нешто на ChatGPT ќе напишам, ќе искористам и тоа нема да се примети. Дали се наметнува тоа или младите тоа на некој начин како да го злоупотребуваат? Па не го гледам како злоупотребување, веќе спомнам еден обичен пример. Ако сте завршиле, не знам, факултет за комуникации, сакате да бидете новинар, сакате да бидете да работите социјални медиуми, како производ, колку производи имате да користите, ограничени сте. Изворот за нови производи и за нови идеи за нови производи е во вештачката интелигенција. Не е апсолутно страшно, напротив, сметам дека е многу корисно да се користи виртуелната интелигенција или вештачката интелигенција, затоа што тоа е уште една книга, ама голема книга, и ставена некаде, достапна за сите, да се користи во секој момент. Свесен сум, знам дека голем број на луѓе уште има така една група на луѓе кои што велат, ама користењето на ChatGPT и другите платформи не е соодветна затоа што директно не носи кон одговорот. Беќе речам во ред, ама тогаш прашајте таа платформа каков е патот до одговорот и самиот одговор. Но ќе нагласам дека вештачката интелигенција и како ќе биде дел од нашиот живот, дали тоа ние го сакаме или не, мислам дека нема многу да се прашуваме и затоа ги советуваме сите млади, користете таа опција што е можно повеќе, затоа што ќе се бара. Во приватниот сектор сега можеби во Македонија не толку многу, но во следните неколку години ќе барат брзи решенија, тие брзи решенија веќе имате извор кај да ги најдете тие брзи решенија. Така ги спомнавме и самите приватни компании дека бараат нели да се направи некоја да се најде златна средина помеѓу тоа какви вештини поседуваат младите, што бараат младите и што бараат самите приватни компании, но дали тука кога сето тоа се бара и двете страни на крај кога ќе се најде решение и двете страни се задоволни. Да, ако постои начин како да се мечираат двете страни, како да се спојат двете страни, ќе спомнам неколку наши активности, ако ми дозволите. Пред извесно време организиравме работилница, дводневна работилница, кај што повикавме студенти, во најголем дел беа од економски факултет, но дојде од други факултети и се обидовме да креираме банкарски продукт за социјални предпријатија. Идејата беше 2 дена да се изложат младите, да работат со банкарски професионалци и да осмислат некаков продукт кој што ќе им биде достапен на следните социјални предприемачи. Од друга страна, самите банки сваќаат дека за да пристапите до младите, мора да им понудите нешто.
многу често кај нас компаниите се жалат, нема млади за вработување, не сакаат да работат и така натаму. Не се согласувам со тоа, мислам дека пристапот треба се смени. Зошто? Затоа што младите се сепак млади, имаат поинаков пристап, нови генерации, се менуваат трендовите, заврши оној период кога имаме готова работна сила на пазарот, па едноставно компаниите ќе речат јас барам работник, нека ми се пријави, така натаму. Не, сега самите компании мора да бидат малку поактивни, да бидат вклучени и во формалното и во неформалното образование и активно да ги бараат оние млади кои што се најдобри, затоа што имаат силни вештини, барем јас познавам голема група на млади луѓе, особено од УКИМ, од УГД, кои што и те како си ги знаат своите вештини, те како работат дополнително као фриленсери и тие луѓе може да бидат лидери во самите компании. Така да се согласувам со тебе дека мора да постои некакво мечирање. Младите можеби не се онаму кај што беа порано, не гледаат огласи, не пратат можеби работи кои што веќе се стандардни, а од друга страна компаниите мора да бидат проактивни и да ги најдат кај се, да искомуницираат со нив, да направат некаков engagement и да им дадат вештина која што ќе им треба нив. Така, значи сега ситуацијата се смени, порано младите бара огласи, а сега огласите ги бараат нив. Сега младите го диктираат пазарот на труд, да бидам искрен, но сепак за да го диктирате тоа темпо мора да имате силна вештина. Тука ќе кажам дека завршувате средно образование или факултет, стекнувате некоја техничка вештина, секогаш е добро таа техничка вештина да ве усовршена и да е надоградена со меки вештини. Меките вештини се оној момент кога ве прават представителен, кога знаете добро да се представите, кога знаете добро да го презентирате проблемот или решението на кое што работите, едноставно да не се гледа страв во вас кога стоите пред некакви авторитети од компанија или институција. Сето тоа ви дава многу голема предност, затоа што постарите генерации првпат се среќаваат со оваква нова генерација. Така ги спомна меките и тврдите вештини, на што младите денеска на што сакаат повеќе фокус да заземат, на што да работат повеќе, со што се соочуваат и кој е нивниот најголем проблем при градењето на меките и на тврдите вештини? Па мислам дека прво е моментот кога треба да решат да се впуштат во некаква обука. Кога организиравме обуки со УСС, забележавме дека различен тип на обуки е различно посетен. Имавме јавно говорење, таму дојдоа 60, 70, 80 млади лица, имавме за фриленсери, таму ни дојдоа 80, 90, имавме за ментално здравје, ни дојдоа 30, 40. И тука е сега прашањето дали ние сгрешивме во каква обука, но сепак претпоставам дека одговорот лежи во тоа дека младите треба да учат каква вештина сака да градат и многу е зависно од тоа каква техничка вештина поседувате. Некаде можеби не се потребни меките вештини од типот на јавно говорење, презентирање и така натаму, но сепак е добро да го знаете, затоа што кад-тад во животот може ќе ви притреба, но генерално прв е моментот кога треба они да одлучат и да речат јас сакам да се надоградам. Има обука, ќе одам на таа обука. Не знам, фриленсерство, ќе одам на таа обука. Вештачка интелигенција, ќе одам на таа обука. Пред известно време, пред 2 недели, организиравме една обука за користење на вештачка интелигенција во стартапи. Асоциацијата за е-трговија ни ја овозможи, девојката се вика Челесте Феизо, една од прво вработените во OpenAI, и она беше тука по повод конференцијата за е-трговија и организиравме една обука, имаше таму представници од стартапи. Некои од нив едноставно ја искористија секоја можност да прашаат како да се надополнат. Имаше и млади лица кои што им е позната таа тема, па прашуваа малку понапредни работи, но забележително или најубавиот дел е тоа што тие 25 млади лица дојдоа, научија нешто, потрошија 2 или 3 сата кои што може да ги потрошат многу непродуктивно, ама дојдоа, научија нешто и претпоставувам дека тоа може да го искористат за развој на нивните стартапи, компании и така натаму. Така, спомнавте дека одржувате многу проекти, односно сами активности, семинари, хакатони. Тој е еден начин како ги потикнувате самите млади, но како младите да стигнат до тие обуки, како да стигнат до тие хакатони, како ги поддржувате?
Генерално ние како активност сме присутни, се присутни на социјалните медиуми, но социјален медиум како социјален медиум не секогаш стигнува до сите млади и затоа се трудиме како активност да склучуваме соработка со Универзитетот Кирил и Методи, со Универзитетот Гоце Делчев, со УКЛО, со нивните универзитетски студентски собранија, затоа што таму се младите и правиме директна соработка и ги поддржуваме, се разбира. Спомнав, со УСС имаме организирано многу обуки и сега веќе сме на ниво на партнери, кога ние имаме обука, ќе пратиме еден мејл или ќе искомуницираме со УСС, дечки правиме обука од типот на, не знам, следна недела има работилница за предприемачи, но искомбинирана со вежбање. Бубало заедно со Атанас ќе ја работа таа работилница. И таа информација ја проследуваме до УСС, УСС ја праќа на сите членови, може слободно да се пријават. Генерално начинот на работа ни е како да се мрежиме со другите институции и организации, но се трудиме и да работиме и со компании, колку може повеќе компании да ги информираме за тоа што ние го правиме, затоа што понекогаш и ти имаат некаков извор на млади кои што може да дојдат, особено во делот на пракса. Многу често младите ја гледаат праксата како можност за вработување, така да се обидуваме да ги скомбинираме тие две страни, но генерално е преку соработка со образовни институции, тренинг провайдери и компании. Така, ќе се навратиме пак на тоа младите кога треба да започнат, односно да се впуштат на пазарот на трудот. Сега, еве јас си имам случајно со тоа, младите пристапуваат, сакаат некаде да започнат да работат и работодавецот им вели мора да имаш 2 години искуство. Дали тоа денеска веќе се, мислам, тој стереотип, нели, 2 години искуство мора да имаш, бидејќи самите млади не може да пристапат кон работење на тоа што го сакаат, тоа што се имаат образувано. Дали тоа веќе се менува или се уште е она стриктно од работодавецот 2 години и ништо повеќе? Не, се менува дефинитивно, порано беше 10 години. Па 5 години, па 2 години, сега мислам дека се менува затоа што работодавецот е свесен дека младото лице можеби немало каде да го стекне тоа искуство. Препорачуваме секогаш да се користи праксата, дали е за време на студирање или после студирање, праксата е првиот момент кога треба вие младите да почувствувате дали компанијата е соодветна за вас. Можеби нема да се бендисате, можеби нема да функционирате, можеби работодавачот бара работи кои што вие не сакате да ги исполнувате и така натаму. Но процесот на барање на искуство веќе мислам дека заврши, затоа што компаниите се свесни дека искуство се стекнува во самата компанија. Дури сега веќе и навистина ми е драго што почна тој процес, во одредени компании во Македонија ве вработуваат. Имате 6 месеци како дел пракса и вработување кај што вие треба да се адаптирате на условите кои што ги нуди компанијата и веќе тука се стекнува тоа искуство. Зошто? Затоа што вие имате некакво искуство надвор од таа компанија, можеби не е апликативно во компанијата во која што се вработиле. И затоа и спомнав предходно, се менуваат условите на пазарот, оние напредни компании кои што сметаат и се со план да ги ангажираат најдобрите млади, ги адаптираат и своите процеси на човечки ресурси, знаат веќе голем дел од нив воведуваат процес на пракса и вработување. Мислам дека тоа е еден од подобрите начини како да ги привлечете најдобрите млади идни вработени. Така, јас се согласувам, бидејќи тие 2 години младите ќе талкаат од едно на друго место и нема всушност и да се обучат за самата работа што сакаат да ја работат. УСС е дел од многу проекти, од многу хакатони, од многу настани. Јас би рекла дека сте насекаде, бидејќи навистина сте поддршка на младите. Дали еве ќе може да ми спомнете некои од претходните настани сега брзо што се има случајно? Да, прво ќе ја кажам оние кои што ни следуваат, можат младите да си проверат на нашите социјални медиуми. Следната недела мислам дека правиме работилница за женско предприемништво, потоа имаме работилница за исто така предприемништво, но со доза на вежбање. Елена Бубола и Атанас ја организираат. Претходната недела правевме банкарски продукт за социјално предприемништво, претходно правевме работилница за примена на вештачка интелигенција во стартап екосистемот. Правевме хакатони заедно со УКИМ, не ја спомнавме соработката со кариерниот центар на УКИМ. Сакавме да направиме едно ново лого, да дизајнираме ново лого за кариерниот центар
И направивме хакатон, викавме, не знам, 30-40 млади лица кои што знаат, имаат вештини маркетинг, графички дизајн, направиат комплетен изглед, ново лого и сега тоа ново лого се користи за кариерниот центар. Направиле цел всушност проект брендинг за самата. Така, и при тоа си добија поприлично убава награда. Правевме работилници заедно со УСС и со други партнери, имавме летен кап за кариерно советување, кој што им смени начин на размислување на тие 50 студенти кои што дојдоа, може и тој дел да го збориме. Кариерното советување нешто кое што се повеќе и повеќе младите треба да го користат. Така да од почетокот на годината, некаде до кај април, 10 работилници кои што ги организиравме заедно со УСС, работиме со фриленсери, се обидуваме да наметнеме платформа на работа кај што тие ќе користат веќе искусни ментори. Секој младо лице кој што сака да влезе во полето на фриленсерството, да ги спроведе на некој начин. Да има некаква поддршка, да направи портфолио, да дојде до првиот клиент, да започне да добива пари, па потоа да ја научи правната страна на фриленсерството, како може да се заштити, дали се подпишува договор и така натаму. Така да тоа се тие некои сегменти кои што работиме. Организиравме и младински самит летово, ни дојдоа на 20 или 30 младински организации кои што ги прашавме кои се нивните потреби, што можеме ние да направиме за нив. Така да генерално тие се тие активности во надополнение на онаа грантовска програма која што имаме. Секоја година 2 циклуси на грантови објавуваме, кои што ни се прејавуваат голем број на компании, тренинг провайдери и младински организации, се со цел да направат некаков си проект, брз, среднорочен и долгорочен проект кој што ќе им помогне на младите да добијат или пракса, или вработување, или некаква вештина за самовработување. Така, го спомна самото кариерно советување. Дали младите денеска пристапуваат кон кариерното советување или се уште имаат некои стереотипи, се плашат или не веруваат во тоа? И сега некој ќе дојде, мене кариерно ќе ме советува, јас имам завршено факултет, мене тоа не ми треба, или младите ја сваќаат важноста на самото кариерно советување? Се повеќе и повеќе ја сваќаат важноста на кариерното советување и прво да ја разјасниме таа дилема. Кариерното советување не е давање на насоки или давање на совет каде вие треба да се упатите. Кариерното советување треба да го гледат како извор на информации што можам ја да направам со мојата вештина. Можеби вие никогаш не сте се сретнале со големиот број на професии кои што може да ги правите со вашата вештина. Кариерниот советник тоа ќе ви го даде. За жал во Македонија се уште кариерното советување не е системска алатка, значи ја нема во основните, ја нема во средните, ја нема ни на факултет. Предпоставувам дека ќе дојде ред која ќе се воведе кариерното советување како задолжителна алатка во секој училиште или факултет, но младите се повеќе и повеќе пристапуваат затоа што се менува светот на професијата. Порано кариерни советници ни беа нашите родители, ја барем можам да кажам за себе, не знам што да се запишам, па ќе разговарам со или ќе ми кажат моите родители каде да се запишам. Сега родителите немаат толку пристап до тие информации затоа што голем е бројот на професии, голем е бројот на можности. Знам многу млади лица кои што се упатија на кариерно советување, разговара, првиот впечаток ми беше така малку плашлив, како сега зошто ја да добијам такви информации, па јас го знам тоа, но после една или две сесии на кариерно советување доаѓаат и викаат, па ова било малку поинаку, затоа што кариерното советување вклучува и самоанализа, што сакам јас да правам. Може сум завршил факултет или средно кој што не ми одговара после 3 или 4 години. Може сакам да сменам, може сакам да направам некаков си рискил на мојата професија. Може сакам да сменам професија, така да кариерниот советник ќе помогне многу и препорачувам на сите млади да не се плашат, да ја искористат таа прилика. Имаме многу кариерни советници во Македонија, големи професионалци кои што се обучени, голем дел од нив ја имаат и она сертификација GCDF, која што е баш оној стандарден процес како да се советува едно младо лице, каде да се ја бара својата иднина и кои се можности треба да им ги кажете на тие млади лица. И тука е моментот кога треба да се оттргнеме од она стадо, од она група. Сите мои другари ќе одат на едно место, ќе одам и јас со нив. Или родителот што завршил, па и ние ќе го завршиме исто. Да, мораме да се оттргнеме од тоа затоа што кога ќе завршиме одреден степен на образование, тоа си го носиме само ние,
и мораме да живееме со тоа, иако нели можеме и да се надоградиме дополнително, но кога размислуваме што со нашата кариера, мораме сами да одлучиме, врз основа на некакви си аргументи и факти што нас ни одговара, што ние сакаме да правиме и нормално што е она што е предвидено дека ќе биде некаков тренд во иднина. Еве денеска многу ќе приметиме дека многу од младите завршуваат факултет и понатаму се усмеруваат во тотална некоја друга насока, дали тоа денеска е возможно и дали образованието е потребно за понатаму да одиш во некој друг смер ако веќе не сакаш да го работиш тоа што си го завршил? Мој личен пример е дека јас завршив еден факултет, кој што апсолутно нема врска со тоа што го работам денеска, заради една вештина која што имам, сум ја надоградувал и сум отишол во друг правец. Апсолутно нити едно младо лице не смее да се плаши дека го погрешил факултетот, нема такво нешто го погрешил факултетот, го завршив и сега гледам дека нешто не ми одговара, апсолутно не. Секој степен на завршено образование е од корист. Само во вистинско време и веднаш треба да се адаптираме на тоа што мислиме дека треба да го правиме, да не губиме време и да не очевуваме ја завршив еден факултет кој што сега не го бараат, па јас сега немам што да правам или ќе останам невработен. Апсолутно неточно. Денеска условите на пазарот се сосема поинакви, така да ако сте завршиле еден степен на образование кој што сметате дека веќе не е атрактивен, веднаш вклучете се во некаква дополнителна обука. Неформалното образование во Македонија е поприлично силно, можете да завршите некаква академија, магистерски кој што ќе ви однесе да бидат упорни, да бараат можност за пракса во некаква компанија кај што ќе научат како функционира приватниот сектор. Така да не е тоа основа да бидеме разочарани, да речеме ја завршив погрешен факултет, апсолутно не, тоа не постои, но е битен моментот кога младите ќе се одлучат ќе речат окей, супер. Сум одбрал некаков степен на образование кој што можеби сега не е атрактивен, но ќе сменам одма. Губењето на времето е всушност оној момент кога се создава проблемот, затоа што постои едно истражување дека од моментот на завршување на образованието до моментот на вработување, колку поголем е тој период, колку младите чекаат повеќе, толку се помали шансите да се вработат. Затоа дури се препорачува и пред завршување на самото образование, да започнат некаде на пракса, за веднаш после праксата да влезат на работа. Знам дека голем дел од пријателите кои што ги имам во универзитетско студентско собрание тоа го прават, но треба сите заедно да го прават затоа што сте им потребни и на компаниите, ама и не смеете баш сега да си дозволите во овој најпродуктивен период од животот да не знам одмарате, да се истражувате и така натаму. Кариерното советување е тука за тоа, може да ви помогнат многу и веднаш да ги искористите сите можности на пазар. Да, така и јас би се согласила дека многу е полесно кога веќе пред да ги завршиме студиите, да започнеме со работа, бидејќи тогаш точно ќе знаеме што е за нас, а што не е и ќе имаме време да одлучиме што ќе правиме понатаму. Младите се повеќе сакаат да бидат дел од стартап екосистемот, дали вашата активност овозможува акселераторски и инкубаторски програми кои што на младите им се потребни да започнат некој стартап бизнис? Да, во рамки на активноста реализираме две програми поврзани со унапредување на стартап екосистемот. Првата програма е акселерацијска програма. Тековната или минатата година ја реализиравме во Скопје, таа ја реализира нашиот локален партнер SeedHub. За оваа година сакаме да направиме малку едно поместување, таа акселерацијска програма да ја преселиме надвор од Скопје и да биде на УГД, на Факултетот за информатички технологии во Штип, каде што ќе се обидеме заедно со универзитетот да привлечеме што е можно повеќе млади да работат во таа акселерацијска програма и имаме Investment Readiness програма или програма за подготовка за инвестирање, исто така реализирана од страна на SeedHub, каде што доаѓаат малку поподготвени стартапи кои што ја поменуваат програмата и се обидуваат да изненадат инвеститори. SeedHub има мрежа на бизнис ангели кои што на крајот од секоја акселерацијска или ERP програма, младите пичираат пред нив, ги презентираат своите производи или својот стартап и се надеваат на некаква инвестиција од страна на бизнис ангелите. Идејата ни е нам да им даме можност на младите од идеја да формираат компанија, да влезат во програмата и да сватат не колку се добри, туку колку грешат. Ова намерно го кажувам затоа што и двете програми, идејата на двете програми е да го, ќе кажам така, да го изделкаат вашиот производ
за да може да биде спремен за лансирање. Минатата година имавме 7 или 8 стартапи кои што учествуваа во оваа акселерацијска програма. И оној најважен момент е кога ќе им кажете на младите, морате да го смените вашиот производ или пивотирање. Тие тогаш мислам дека И имаше и ситуации нервозни, кога се се лутаат. откажуваат? Не се откажуваат, ама се лутаат, ама знаете, ние го замисливме нашиот продукт оваков како што е, перфектен е, нас само ни требаат средства, пари да тргнеме Но тие од... треба всушност и да се свесни дека тој продукт на долгорочен период и дека и нема всушност да биде устварлив. Генерално да, но пивотирањето е присутно намерно за да би го адаптираат производот или услугата не на локално ниво, туку на глобално ниво. Дел од стартапите кои што учествуваа минатата година и BioHide, дечките се супер, веќе отидоа во Америка на дополнително ново меѓународно пичирање, така да тие два процеси кои што ги имаме во рамките на нашата активност, акселерацијската програма и ERP програмата, им помага на младите да ги оттргнат сите грешки кои што ги имаат во својата замисла и се обидуваме да ги донесеме до пред самите инвеститори кои што би сакале во нив да инвестираат. Двете програми функционираат супер, за сега започнавме со ERP минатата недела за 2025, а се надеваме дека некаде јануари 2025 ќе започнеме со акселерацијската во УГД. Така, Иве, тука ќе се надоврзам со прашањето дали младите поникогаш сакаат да се приклучат кон тоа да направат свој стартап бизнис, но поникогаш имаат страв. Како тоа да го соборат, како стравот да го тргнат настрана и да кажат јас веќе не си плашам, јас сакам да направам нешто, но што треба да се разбуди кај нив? Дали треба срамо да го стават на страна, страво да го стават на страна или пак нешто друго тука треба да настапи кај нив? Ќе почнам со една статистика на светско ниво, не знам колку е стара оваа статистика, може се е сменето. 99% од сите стартапи кои што започнуваат да функционираат пропаѓаат. 99%. Се претпоставува дека 1% успеваат и стигнуваат до некое си високо ниво, кај што се веќе сериозни компании, корпорации и така натаму. Тоа ме заинтересира како тема и читав зошто пропаѓаат, затоа што прва една од причините е затоа што луѓето, тоест младите луѓе кои што биле внатре, не успеале да се договорат кој ќе биде CEO, CFO и така натаму. Не сакале да го сменат својот производ, биле упорни дека нивниот производ е добар, не биле спремни за регионализација или интернационализација, биле спремни само да го продаваат својот продукт на локално ниво и тие некои причини детектираат всушност како треба нов стартап да се направи. Се ако имаме идеја кај што сакаме да влеземе као млади лица да направиме стартап, прво треба да ги тргнеме оние размислувања дека мене ми текна идејата прв, па ја ќе бидам главен во стартапот. Не. Стартап е заедница кај што сите заедно одлучуваат, сите заедно работат и ги решаваат проблемите брзо и ефикасно. Затоа што во било кој формат, ако се обидувате да решавате некој проблем, а се задржувате до своето мислење, мора да бидете спремни на компромис генерално и мора да бидете подготвени да се менувате и себе си, начинот на работа, да учите од другите. Тоа е многу битно затоа што кога ќе влезете во стартап екосистемот, се среќавате со многу ментори, многу искусни луѓе кои што го поминале тој процес. Кога тие ќе ви дадат некаков си совет, искористете го. Затоа што менторите секогаш ви мислат добро, како да стигнете до следното ниво. Затоа што менторството е момент кој што вие ќе си го носите до крајот на својот живот во рамките на тој стартап, но генерално тие се 2 или 3 причини. Имаме и стартапи кои што се уште се во онаа средна фаза на развој, затоа што уште се одлучуваат или се мислат дали ќе треба да го сменат својот производ, како да пристапат до дополнителни инвеститори, но генерално мора да се смени начинот на размислување. Сите големи корпорации, не знам, да не ги спомнуваме сега, започнале на тој принцип. Се собрале неколку луѓе, размислиле дека имаат некаков продукт, некаква идеја, биле сложни, биле разумни, го буткале производот се до моментот на комерцијализација и после тоа претпоставувам дека одлучиле се, јас ќе бидам CEO, ти ќе бидеш CFO и така натаму. Така да прво е битно да се вложи трудот, работата, да се дојде до некаков си продукт кој што може да се комерцијализира, а потоа може да се распределуваат, не знам, и функции и така натаму.
Така ги спомна младите кои што нели треба да го се во ситуација да го менуваат нивниот производ и понекогаш нели се и тврдоглави. Дали тие поаѓаат од тоа дека мојот производ е добар, тие може сака да ми ја земат идејата, или пак доаѓа до тоа дека нели не сакаат туѓо мислење, не сакаат влијание, ги напаѓаат во некој случај самите ментори и се оддалуваат на страна. Дали новите генерации помалку примаат и прифаќаат критики отколку што тоа било во минатото, или? Не, напротив, младите исклучително многу примаат совети, исклучително многу се водат по насоките кои што им ги даваат менторите и ја користат секоја можност и за пичирање, и за презентација на својот продукт, и за себе промоција нормално. Во глобала младите се повеќе и повеќе сваќаат дека стартап екосистемот е новото стопанство, условно кажано, затоа што ти имаат некаков продукт кој што можеби го замислиле на еден начин дека ќе изгледа на самиот почеток, но после тоа се свесни дека ќе мора да го сменат. Сме и гледале примери каде што се убедени дека нивниот продукт или нивната услуга е супер, но со текот на времето го менуваат своето мислење и мене ми е драго што особено овие генерации на млади лица се повеќе и повеќе ги слушаат менторите и постарите и затоа и во одредена мера имаме успех, затоа што стартапот е само идеја, а како идеја вие немате многу во рака, се додека не дојдете до некаква си реализација или комерцијализација. Како за крај, што би им порачале и би ги посоветувале младите? Од ова гледна точка не знам што да ги посоветувам. Бидете упорни, надградувајте се себе си постојано. Токму сега ви е моментот кога треба постојано да учите, постојано да бидете некакви си обуки на доградување. Мислам дека сега ако се вложите себе си ќе ви биде многу полесно и на пазарот на труд, и во рамки на компании, затоа што колку повеќе вештини ќе научите сега, толку повеќе ќе бидете ценети во рамки на компаниите кои што ќе работите. И бидете упорни, ова е нешто кое што постојано го споделувам со младите и кога сум во разговор со млади лица ќе ги прашам дали си пробал да одидеш на пракса, па отидов во една компанија ми рекоа не. Немој да се откажува со одење и пробување во една компанија, пробај во 10, во 15, во 20, ако тие ви речат не ни треба, јавете се после 3 месеци, така да стекнување на вештини и упорност е она која што можам да го препорачам за младите лица, затоа што вие сте всушност следните лидери, вие сте всушност следните директори, управители, CEO, CFO и сега ви е времето да ги стекнете тие вештини, да имате таа конкурентна предност на пазарот. И да не се плашат од промени, бидејќи Апсолутно не. Промените се секогаш добри. Моје лично мислење дека кога настануваат промени, тоа значи дека само треба да се адаптираме. Не треба ни да се плашиме, не треба ни да тагуваме дека нешто што било во минатото па ни било драго, па сега зошто тоа се сменило, зошто ја ги немаме тие услови. Промените се едноставно новата денешница, така да колку побрзо се адаптираме, толку подобро ќе функционираме. Мислам дека младите се адаптабилни, затоа не се мислам дека поприлично добро се адаптираат и се адаптираат на секоја промена брзо. Така тоа сигурно е до самата генерација, односно до самите нови генерации. Ти благодарам, Митко, што беше денеска мој гостин и се надевам дека на младите им разјаснивме, на студентите кои што не гледаат, но и на сите останати, што всушност вие работите и колку многу се залагате за младите. А тука ќе ја завршиме и ќе ја заокружиме 10-та епизода на емисијата Студентски пулс. Ви благодарам што останавте со нас. Морам да се заблагодарам и на нашите поддржувачи денеска, односно на брендот Синсеј, кој што ми овозможи вака добро да изгледам, мислам така професионално, така си подготвив за оваа емисија. И не само во продавниците на Синсеј, овие парчиња можете да ги најдете и на нивната веб страна, која што е достапна и по многу поволни цени можете да изгледате и професионално, но исто така имаат и парчиња кои што така се за вечерни излегувања, малку по пуштана варијанта.
Тука за жал ќе ја завршиме оваа епизода. Следната епизода сме пак со вас, заедно со Шпарка се банка, кои што секогаш се тука и за нив, тие се и подржувачи и круцијално за нив е да обезбедат финансиска стабилност на студентите, заедно со нивниот кредит за млади, наменскиот кредит за млади, кој што е прв чекор до самата финансиска самостојност и остварување на вашите цели. Тука ќе завршиме, уште еднаш пак ќе кажам, и ова беше нашиот вајб за денес, а за вас нека Vibe On биде вашиот вајб кој што ќе ве води кон нови предизвици и нови можности. Поздрав!